Донов го запиша својот трет гол во тековната сезона, откако зголеми на 2:0 со навистина супер шут од близина. Алич имаше шанса во 31-та минута за екипата на Силекс да стигне до 3:0, но кога тоа нема да се искористи, стигнува казната на спротивната страна. Пецов користи грешка во одбраната на Силекс и намалува на 1:2 во 32-та минута. Еступињан во 39-та имаше можности да израмни, меѓутоа резултатот на полувремето 1:2. Во вториот дел три шанси за Силекс. Додев ја погоди пречката во 59-та минута по центаршутот на Тимовски. Алич има нова шанса во 67-та минута, а супер двојна шанса имаат Говедарица и Пиреш во 77-та за 3:1, меѓутоа резултатот останува и натаму 2:1. Најубавата можност Македонија Ѓорче Петров за изравнувачки погодок ја имаше од слободен удар по шутот на Матео Софијановски, меѓутоа домашните не успеваат.